Различни специјалитети, благи и солени, деца облечени како готвачи и сето означено на германски јазик. Ова беше сликата денес во основното училиште Тодор Ангелевски на презентацијата на проектот Учиме германски на креативен начин во реализација на Сдруженијето за македонско-германско пријателство и соработка заедно со училиштето. На презентацијата присуствуваше и германската амбасадорка. Тој проект беше впрочем поднесен од наставничките по германски јазик кои што работат во ова основно училиште и тие го осмисли овој проект да учениците подготват плакати на кои што прво ќе се запознаат со терминологијата на германски јазик во областта на јадењето, пиењето, ресторанот и така натаму. Потоа тие плакати кои што ги подготвија и да ги научат се разбира, да ги применат во наставата и впрочем и тоа што го подготви на плакатот и да ни го приготват, тоа беше нивна желба и денес да го прикажа тоа и тоа на амбасадорката која што ни направи голема чест. Амбасадорката воодушевена од знаењето на децата и она што го имаа подготвено. Мојот печаток е кулинарски и ова што го видов како прв печаток предизвика кај мен апетит. Од наставничките, наставниците кои што работеа на проектот, така и од ученичките и учениците кои што работеа во овој проект. И сметам дека овој впечаток кој што го имам на почеток е навистина фантастичен. Се тоа што го сработи. И очигледно сите се добри кувари, се гледа по ова што е предложено. За овој проект, учениците се подготвувале со голем интерес. Навистина, вчера имавме проба, бев воодушевен од тоа децата што го прикажа, што го научија и мислам дека ова е еден метод кој што треба сите училишта да го преминуваат во нашата држава, значи на ваков начин да се изучува германскиот јазик, бидејќи знаеме дека е тежок јазик. Во овој проект беа вклучени голем број на ученици, предводени од наставничките Симона Илиевска и Светлана Стојковска. Работа интензивно 3 месеци, беа вклучени повеќе од 100 деца и мислам дека ова ќе продолжи понатаму, значи ова соработка со германската амбасада ќе продолжи понатаму. Присутни беа и професорите и студентите од педагошкиот факултет со цел студентите да го проследат настанот и да видат како креативно можат да ја организираат наставата кога тие ќе работат како професори по германски јазик. Во рамките на проектот беше и фудбалскиот натпревар меѓу учениците кои учат германски јазик.